Ја знам дека Стефан ќе ги исполни, па дури и ќе ги надмине сите наши очекувања. Знам дека со голем елан, моќна визија и огромна љубов, тој ќе сработи за Карпош да биде една од најдобрите општини во Македонија, ако не и најдобра општина во нашата земја. И Стефан нема да биде сам. Ќе има ветер во грб од централната власт, од срцето на општина Карпош, во името на мојот тим, во името на идното раководство на општината, најавувам до оние што предмалку ги споменав. Најавувам веднаш по победата, од 16 октомври, целосна ревизија на спорните детални урбанистички планови